До прес-центарот на ВМРО-ДПМНЕ пристигнаа прашања на кои дозволете ми да дадам одговор. Како ја коментирате пораката од високиот американски претставник Ескобар, во која нагласува дека Соединетите Американски Држави бараат опозицијата да го поддржи евроинтегративниот пат на Македонија, а не премиерот? Евроинтегративниот пат за ВМРО-ДПМНЕ нема алтернатива, исто како што нема алтернатива и борбата против криминалот и корупцијата. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ за уставните измени е јасен, прецизен и непроменет. Очекуваме претставниците од меѓународната заедница да реагираат пожестоко за криминалот, корупцијата и ужасно лошото владеење на правото во Македонија. Ви благодарам. Од време на време, коалиционите партнери од власта најавуваат дека ќе излезат од власта поради различни несогласувања со политиките на СДС и ДУИ. Дали ова покажува дека власта нема стабилност и дека ќе треба да се оди на предвремени парламентарни избори? Факт е дека нема човек во Македонија кој се согласува со политиките на СДС и ДУИ. Граѓаните знаат дека оваа власт е заинтересирана само за криминални тендери, а решението се избори и тоа многу пати го повторуваме. Затоа ги охрабруваме сите политички партии, но и очекуваме овие политички партии кои ова го зборуваат да го покажат на дело. Затоа што во спротивно останува фактот дека се само дел од фолклорот на власта. И воедно, Ковачевски треба да ѝ каже на јавноста за оставката која што ја поднел, а била искината од Талат Џафери. Ви благодарам.